Од девет земени мостри на вода за анализа од целата пеклани Драгобраште Крушево, само една мостра е хемиски и бактериолошки исправна. Сите останати покажале микробиолошка неисправност и отсутство на хлор. Од Центарот за јавно здравје искажа разочараност поради ваквата незагриженост на надлежните служби, кои веќе ги имаат преземено овие водоводи, а резултати на теренот нема. Тоест, ако сите овие последователни укажувања не вродат со плод, санкциите од инспекциските служби се необходни, истакна од Центарот за јавно здравје. По низата упатени забелешки, Комисијата за урбанизам на денешната седница не го усвои извештајот. Предлог програмата во областа на располагањето со градежно државно земиште за 2014-та нуди две парцели државно земиште, локалитетот Илинденска и локалитетот Никола Карев. Овие две парцели наменети за семено домување во стамбени згради, два пати беа на продажба, но интерес за нивно купување немаше. Според надлежните одел Звиница, доколку се пројави интерес, општината ќе распише нов оглас за продажба. Советниците денес ја разгледа и предлог одлуката за изготвување на урбанистички план во населено место за изградба на винарија со придружни објекти во место викано Долно поле. Меѓутоа, според урбанистите, за изработка на таа документација е необходно мислење од сите повисоки инстанции, а барањето за изработка на оваа документација е покренато од Центро Фрута. Едногласно беше подржана и предлог одлуката за покренување постапка за изготвување на урбанистички план во населено место за изградба на зона за специјална намена за христијански гробишта и верски институции во местото викано Ила. Површината изнесува 8837 метри квадратни. Комисијата денес го прифати и барањето за утврдување правен статус на Бурче и Ангеловски. Општината после една деценија повторно ќе покрене постапка за донесување и изготвување на општ акт за село Трстија, за кое нема урбанистички план. А на дневен ред на комисијата се најдоа уште неколку предлози за имиња на ново планирани улици, за кои утре треба се изјасни советот. Советниците денес кумуваа за неколку улици од блок 6, а предлозите кои ги изгласа се Свети Апостол Павле, Мајка Тереза и Киро Глигоров.